Стево Пендаровски од Прилеп, Гордана Силјановска Давкова од Скопје, Максим Димитриевски од Крушево, утре ги стартуваат изборните каравани за председателските избори. Ден пред официјалниот почеток на кампањата, кандидатот за председател на СДСМ за втор мандат Пендаровски на изборна конвенција во Скопје ја побара поддршката од граѓаните. Во своето обраќање се осврна на сработеното во петгодишниот мандат, ја критикуваше опозицијата, а најави дека ќе бара ветинг за судиите, обвинителите и политичарите, како што предлага и опозицијата. Сегашната опозиција беше 11 години на власт, а не донесе ни една единствена тешка одлука. Знаете ли зошто? Затоа што преку носење на стратешки одлуки се остваруваат националните интереси на долг рок, но на краток рок се губи рейтингот. Грешки немавме за стратешките прашања, но во однос на некои политики или кадровски одлуки грешки имавме. Нашето најголемо потврлање беше што застанавме на половина пат во реализација на клучниот слоган на единствената автентична граѓанска револуција во нашата историја: нема правда, нема мир. Од ВМРО-ДПМН ги повикаа сите граѓани на митингот утре вечер пред владата. Целта на овој собир е, како што велат, на мирен и достоинствен начин да се каже не на успешните и погубни политики на владата од СДСМ и ДУИ, и според нив председателот во заминување. Во целата композиција на неуспешно креирани и водени штетни политики од двоецот СДСМ и ДУИ, ништо подалеку не е ни актуелниот председател Стево Пендаровски, кој по известното завршување на неговиот петгодишен мандат, освен со својата сервилност кон власта, нема со што друго да се пофали. Она што беше предходно споменато е само еден мал дел од она што се стори погрешно. И затоа заклучуваме дека крајно време е да се стави крај на овие тешки порази. Под мотото «Максимум за Македонија», председателскиот кандидат од Движењето Знам Максим Димитриевски на брифинг со новинарите најави дека ќе води позитивна кампања со непосредни средби со граѓани и два помасовни митинга. Неговата програма, наречена «Манифест за Македонија», ќе содржи пет конкретни начела и решенија. Согласно партиските анкети, очекува влез во вториот круг од изборите. Ке се обидеме во следниот период да допреме директно до граѓаните, ќе тргнеме како една символика од Крушево, таму каде што се поставени темелите на нашата државност. Утре во 12 часот ќе ја презентираме програмата, а ќе завршиме последниот ден пред изборниот молк на 22 во Струмица. Во континуитет ќе се обидеме да допреме до што поголем број на граѓани на непосреден начин. Инаку рокот за поднесување на пратеничките листи истече синоќа на полнок. Од Државната изборна комисија соопштија дека до нив се поднесени вкупно 17 листи на кандидати за пратеници за изборите на 8 мај. Најголемите партии со истакнати имиња на првите позиции, а сметките ќе се обидат да им ги поматат помалите. Тие се предложени од пет коалиции и десетина помали партии, меѓу кои се и Нова алтернатива на скопската градоначалничка Данила Арсовска, Твоја партија, Единствена Македонија на Јанко Бачев, но и партијата Десна, која до неодамна ја водеше сега осомничениот за двојното убиство Љупчо Палевски.